Цените на течниот нафтен гас во малопродажба се намалени за 5 до 6 денари по литар и се движат помеѓу 53 и 54 денари, информираше портпаролката на Владата на Република Македонија Марија Митева. Таа нагласи дека ова не е изолиран случај, туку резултат на координирана институционална реакција и анализа спроведена од Државниот пазарен инспекторат. Намалувањето е постигнато преку договор со трговците и нивната одговорност за намалување на бруто маржите. Дополнително, постигната е согласност цените да останат стабилни и да се избегнат идни осцилации. Цените на течен нафтен гас на бензинските станици веќе се намалени во распон од 5 до 6 денари по литар и се движат од 53 до 54 денари. Почитувани, ова не е уште еден изолиран чекор, туку системска реакција на пазарот која доаѓа како резултат на јасен институционален сигнал и координација. Сакам јасно да потенцирам дека ова намалување не е резултат на краткорочна пазарна случајност. Туку е резултат на анализа која што е направена од страна на Државниот пазарен инспекторат и преку договор и превземена одговорност од страна на трговците доаѓаме до намалување на бруто маржите. Постигнавме согласност овие мерки да бидат намалени и да се задржат на тоа ниво и во наредниот период. Да немаме осцилации кои што сега ќе ги имаме оваа недела кон намалување, а во следната би имале зголемување. Што значи дека за повеќе од 10% во трговијата на големо и за 9 до 10% во малопродажбата ќе имаме намалување. Митева е децидна дека пазарот активно се следи и дека согласно можностите се интервенира. Наместо пасивно следење на пазарот, активно интервенираме таму каде што постои простор за корекција во интерес на граѓаните. Како влада ќе продолжиме со истиот пристап, со анализа, со дијалог и со конкретни резултати. Пазарот мора да функционира, но мора да биде и праведен, а интересот на граѓаните како влада за нас ќе остане врвен приоритет. Митева истакна дека владата ќе продолжи со мерки кои обезбедуваат фер и стабилен пазар во интерес на сите граѓани.